Kon krajot nova kalendarske godine, sportistite zamjene na zaslužen odbor po ova, bi rekli, malerozna pandemijska sportska godina. Година во која имаше многу здравствени непознати, во која настрада со изолација повеќе ми на познати и признати спортисти, но како и да е, благодарики на протоколите, сепак се добро се заврши. За голема жал на фудбалерите, нивните мајстори, маестрални потези, затиените со атактивни голови, не беа достапни до нивните многобројни симпатизери. Стадионите зјаја празни, се слушаше гласот на меѓусебното дофрлање на играчите и на нивните тренери, додека сето тоа беше достапно до градачите само на малите екрани крај телевизорите. Денешната репортажа е посветена на оние кои се главни на теренот и од многу зависи текот на настаните на зелениот тепих, односно судиите. Штипјарецот Крумислав Георгијев, според официалните извештаи, котиран највисоко во македонската фудбалска судиска фела и од неговата свирка сите се задоволни. Од 18 прволигашки кола, кои се одржаа јасева, Крумислав Георгијев судеше на 9 и, како што рековме, мошто успешно, без забелешки нито домашните, нито пак од гостинските екипи. Во оваа есенска сезона имаше уште два судиски излети, еден во втората македонска фудбалска лига и на крајот на сезоната го судеше дерби на Тореророт во Делчево. Покрил локалната традиција на мечот Бергалница Малеш, се решаваше или се водеше фудбалска битка за тоа кој ќе биде на престолот, односно кој ќе биде есенски шампион во третата фудбалска лига група Исток. Надпреварот заврши бурно со победа на Бергалница, изразена со резултат од 2:0, но и со 3 црвени картони за Беровчани, со што Бергалница стана есенски првак. Сега сите се на заслужен новогодишен и божиќен одмор со своите најблиски, раководството ќе анализира, судиите ќе подсетуваат, за да веднаш потоа пак сите заедно започнат со полнење на акумулаторите за напорниот втор, односно пролетен дел. Па од редакцијата на Емне телевизија, нека им се со среќа празниците и здравје до година во нови подвизи.